Локалната самоуправа започнува постапка за припојување на подрачното училиште во Превалец кон основното Васил Главинов. На последно одржаната пресконференција, градоначалникот Славчо Чодиев ја потврди информацијата. Вели дека се чека крајот на оваа учебна година, за да може да се отпочне со постапката. Истата е по барање на родителите, чии деца сега учат во подрачното училиште во Превалец, а од шесто одделение треба да продолжат со настава во Општинското основно училиште Рајко Жинзифов во Горно Оризари. Ние ќе почнеме постапка во текот на завршувањето на учебната година, значи при крајот на учебната година, да го припоиме подрачното училиште кон најблиското соодветно основно училиште Васил Главинов. Со тоа што ќе го задржиме училиштето во Превалец, да биде до пето, односно шесто одделение традиционално, кој што сега, нели, е деветолетка, за да испеднеме во пресрет на нашите сограѓани од таа населба, бидејќи очигледно е дека бројот на деца континуирано расте во тоа училиште. На почетокот на оваа учебна година, жителите од Превалец не ги пуштија своите деца на настава во подрачното училиште неколку дена. Една од причината беше токму нивното барање децата да продолжат со настава во најблиското училиште во градот наместо во Горно Оризари. Голем е бројот на родители кои децата по завршување петто одделение ги запишуваат во некои од училиштата во градот, не сакајќи наставата да ја продолжат во Горно Оризари.